Неговата специјалност е грижништвото. Истиот тој, Душко Весовски, си вцрта маркица во која многу јасно во неа не направи зеленило, го злоупотреби СДСМ и си вцрта хотел веднаш до болницата Систина. Од кусурот се разбира, си купи едно станче. Граѓаните на 15 октомври ќе одлучуваат меѓу тоа, што се грижи за општината и за тези незини граѓани кои што живеат во неа, а од друга страна за незнајковци, неработници и демагози.